По удирањето на темелите во 2013 година и изградбата на нова спортска сала во дворот на Општинското основно училиште Тоде Хаџитефов Кавадарци, се до денес остана само желба и за учениците и за надлежните. Но истите денеска и официјално го ставија потписот со што ветија за една година конечно ќе никне спортската сала во ова училиште. Денес е навистина посебен ден за учениците и за жителите на оваа урбана заедница и на ова училиште, Основното општинско училиште Тоде Хаџитефов, бидејќи во негова непосредна близина живеат многу деца и многу младинци кои што би сакале и со долги години и децении очекуваа ваква спортска сала. Грешката беше направена уште пред 4 години, скоро 4 години, кога го ставивме камен темелникот тука. Меѓутоа, во понатамошниот тек од градбата испадна дека има општини кај кои што нема изградено ниту една спортска сала. И оттаму мислам дека Министерството сметаше дека покрај двете завршени во Кавадарци, дека е потребно да тие средства во тој момент се наменат на друга локација за да се учини во друга општина. Пропустот е направен, ние не бегаме од тоа. Бевме критикувани и како локална самоуправа и како влада за таа работа, меѓутоа, еве, денес присуствуваме на чинот кога се воведуваат изведувачите на работа во работа, тука се надзорите, тука се претставници од Министерството за образование и следната недела, односно следните неколку дена, ќе се почне со градење, односно со интервенција на самиот терен. Тоа би значело дека овој пат нема да има враќање назад, освен ако, не дај Боже, се јави некоја физичка или висша сила. И мислам дека во наредниот период интензивно ќе се гради со цел да и училиштето и граѓаните кои што живеат околу него, односно целиот овој дел од Кавадарци добие спортска сала да ја користи истата, односно нашите најмлади да имаат можност да рекреираат, да спортуваат, односно да се градат во здрави личности. Договорот за градба го потпишаа Министерството за образование, Локална самоуправа Кавадарци, изведувачот Гранит и Општинското основно училиште Тоде Хаџитефов. На официјалната средба будно документацијата ја следеше и надзорниот орган. Велат, сѐ е спремно и останува во рацете на изведувачот. Ќе се гради објектот кој е од големо значење за училиштето, што реонски опфаќа најголема територија, а со тоа и најголем број на ученици. Значи, се работи за спортска сала со сите реквизити, со сите услови за едни добро опремени да се изведува образовните наставни часови по физичко образование. И сметам оти ова ќе биде и завршено за, можеби нема за ова лето, по договорот со изведувачот, некаде за една година треба да биде изградена, а зависи од временските услови, можно е и порано. Важно во текот на оваа година, за наредната учебна година, сметаме оти ќе имаме спортска сала во Основното училиште Тоде Хаџитефов и мислам оти ќе биде комплетирано како училиште со сите услови потребни за еден добар воспитно-образовен систем да се изведува тука. Изградбата на спортски сали низ училиштата во Македонија е владин проект реализиран преку Министерството за образование. Во Кавадарци вакви спортски сали од почетокот на проектот до сега добија Општинското основно училиште Димката Ангелов Каберот и Средното општинско земјоделско-шумарско училиште Ѓорче Петров. Тоде Хаџитефов е третото училиште кое во Кавадарци ќе добие спортска сала.